Младите се особено битна категорија и тие се секогаш во доменот, како во библиотеката, така и општо во целокупниот образовен и културолошки процес. Битни се затоа што книгата е битен сегмент, читаноста е многу битен сегмент од животот на младите, бидејќи ги претопува во едни професионалци, во едни начитани идни генерации, кои што достоинствено ќе можат да не представат и нас, и нашата држава, и нели да створиме едни плодни, успешни генерации, кои што пред све ќе знаат да се изразуваат, ќе си го негуваат мајчиниот јазик. Дали целосно да го препишеме или, ете, вината да ја побараме во смисла на дека книгата е сега ставена во еден вид на трка, во еден вид на борба со сите оние социјални мрежи, сите оние електронски уреди и медиуми за комуникација, за едукација, за забава и така натаму, кои што во минатото не постоеле, или вината треба да се побара негде на друго место. Не треба да не обесхрабрува тоа.